Почет от ново видео бе замолил сите, сите, али сите што гледате ово видео да се абонирате на каналот на Жика Форил, односно на мојот втор канал, каде што скоро почнувам со игри и со, како се викат, со лајв стримови. Е сега, зошто на тој канал? На тој канал, бидејќи тој ме повеќе онака како за игри, веќе имам снимано, така да ви бе замолил сите што сакате да гледате геймплей од мене, ке има и на Жика, ама по-редко. Значи, тој ќе има редовно, значи сите што сакате да гледате геймплей од мене, субскрајбнете се на тој канал, ќе го имате во дескрипција, во коментар, значи секаде. Така да одиме со видеото. И поздрав се, дечки, добро во тој канал, на новата армија. Во денешто видео, дечки, правиме оценување на канали, трета епизода. И во денешната епизода тука се Бојан БП и Велиновски. Така да може да започнеме да, значи, оценуваме како и во секоја епизода. Редовност, едит, тамнелс, квалитет, креативност, значи може да започнем со ова оценување. Прво одиме со Бојан Петровски БП. Редовност. Ајде да видиме сега овде колко е редовен. Пред две недели, пред една недела, пред една недела, пред пет дена, пред четири, пред три. Добро, одиме да видиме Велиновски. Пред 4, пред 2 недели, пред 2 недели, пред 3, пред 3, пред 4, пред 1 месец. Значи во главно не е толку редовен, така да ќе морам по ниска оцена. Редовност, иначе и двајцата си ги гледам, и двајцата си ги готивам, и двајцата се супер. Како што гледате, имам и дзвончи и суп. Еве. На Бојан Петровски за редовност ќе добие една седмица, а Велиновски ќе добие 6. Одиме дали. Едит. Значи едитот на Бојан, пошто го знам, прави цело време некои филмчиња, медлипс компилации, значи некои така интересни. Додека, тоест баш оно добар едит, додека Велиновски повеќе е по повеќе е по, како да кажем, по лајвстримови. Али еве на пример ово да видиме. Костерич. Чи ова е етажно видео. Денеска ќе откриеме трајната. Откриваме ова, јас го приметив, значи, за е Момо. Јас сум мртво сериозен. Тука има две слики, тука ќе е од бабица, тука ќе е од Момо. Само погледнете која е нивната. Океј, нема врска. Значи, за едит, пошто за овој го исклучив, чеки. Океј, значи, за едит, ево на Бојан, пошто повеќе, пошто и 20-те мислам дека добро едитира, така да, мислам дека за на Бојан би му дал, шо знам шо да кажем, 8, а на Велиновски 7, пошто е повеќе по лайвстримовите. Одиме дали, тамнелс, да видиме прво Бојан, пред видефиднина, 1 август. Лайвстрим, он изрежен и такво. Ревју на мојот скутер. Surprise. Voice Impress. Добро ова песна. Медлипс. Movie Announcement. Како е станав пејач. Значи цел филм и трейлер. Па, оно. Да кажем окей. Додека Велиновски... Овде ке треба да му дам на Велиновски појака оцена, бидејќи... Оно. Повеќе гледам се труди. Така да, овде Велиновски добива, т.е. овде Бојан за Тамнелс добива една, ете нека биде, петка, додека Велиновски добива седмица. Не, много е седмица, 6,5. Одиме дали. Дали е квалитет. Е сега, квалитетот на видеото на Бојан мислам дека се сите 1080. Точно така. Йо, дечки, се станам... Точно така, да видиме на Велиновски какви се. 1080. Значи, ке мора за ово да им дам истанцена, така да квалитет, овде ставаме 10-ка и овде ставаме 10-ка. Одиме дали, креативност. Е, овде сега. Да видиме, овде ме интересира. Болен лайв. 10 факти за мене, много як лайв. Лайвче, ќе ги рекламирам вашите канали, сите на лайв, реакција, нова драма,
да ги рекламирам вашите канали, Вистината за благица Джурдиновска, Момо, Правиме песна и Вистината на Дейвид Блек. Значи, онака разновидни видеа, да видиме сега за Боен, шо ги кажи. Обично лайф, часове Линовски, анонсментс, пак анонсментс, филмот, значи се трейлер се, пак анонсмент медлипс компилация, Якас на 8 марта, значи песна, voice impression, surprise, нещо лайф, ревю на моят скутер, жив сум, тейзър 3, значи спойлер с некои идни на така да... О! Мислам дека Боян е по-разновиден во креативността, така да би му дал една... Шо да биде? Ето, нека биде... Кичка. Додека на Велиновски ќе добие петка, бидејќи има повеќе лайв стримове. Ето го! Айде сега да ги пресметаме оценките, палиме калкулатор. Одиме да ги пресметаме, палиме калкулатор, да видиме шо ќе кажем. 7 плюс 8 плюс 5 плюс 10 плюс 6 еднакво на 36 поделено со 5 еднакво 7,2. 7,2. Одиме сега со Велиновски. Бришиме се и одиме. 6 плюс 7 плюс 6.5 плюс 10 плюс 5. 30 поделено со 5 е еднакво на 6. Е, ти си добиваш една 6. Така да, тоа е тоа за видео, знам дека и ова ќе ви се допадне и ова видео. Ако е така, си сте лайк, си сте субскрайб, нека си видим во наредно видео. А тогаш, поздрав!